Благодарам на ЦИВИЛ што не собира вака да дебатираме во Македонија. Поздрав до сите присутни. Навистина сме различни. Јас сум може председател на најголемата партија, да, јас сум Зоран Заев, сада сама. Со дел од луѓето сме во коалиција, со дел дури и не се познаваме, со дел соработуваме на поинаков начин, но ова е нешто кое што го најавува новото време во Македонија. Доаѓа ново време и колку сме подготвени, толку ќе бидеме поуспешни. И на крајот, на денот, постоиме сите, како што вика господин Пламбе, за татковината. Тоа е нашата татковина. Може да бидеме различни и секој со својата одговорност и богатството на оваа дебата е токму тоа. Не се јавив последен за збор, за да покажам величина. Сада сама демонстрира долг период растеретеност од било какви предрасуди. Се пријавив последен, за да дадам шанса на помалите партии. Отиако тој единствениот од четирите партии денеска присутен тука ги има најмногу информации и те беше меѓу првите, може би дел од медиумите ќе се одеа. Сега има прилики сите помали партии да зборуваат. Ставот на СДСМ е познат и денеска нема да го повторам, ќе спомнам неколку други важни работи. Ќе споделам информации со овде присутните, со другите политички партии, за да ги знаат и полесно да ги оформат своите идни ставови во духот на тоа што се разговара. Преговори нема во моментот. Има разговори. Билатерални. Ние со странците и другите представници на четирите партии со странците. Тоа се случува. Зошто? Заради тоа што рековме. Преговори ќе има, која ќе се укине аболицијата и која ќе се свика собранието, за да се одложат изборите, се до исполнување на условите за одржување на регуларни, фер и демократски избори. И нема мрдање од таа работа. При тоа, неколку работи се многу значајни. Во сите овие разговори се повикани на помош и кај нас во партијата и коалицијата, но и странците повикуваат, и другите партии повикуваат, уставни експерти, правни експерти, од секој аспект се гледат решенијата на изнаоѓање на оваа работа. Во сите овие разговори последните денови, едно прашање е абсолвирано. На 5 јуни избори не може да има. И нема да има избори. Можно е ВМРО ДПМН утре да поднесе листи. Можно. Но избори на 5 јуни нема да има. Зошто? Заради тие граѓани ши гледате по улиците широ Македонија. Не заради Заев, заради било кој од нас овде присутните. Заради граѓаните и на крајот на денот секако заради сите аргументи кои што ги барат граѓаните, а тоа се услови за фер шанса за вредност на гласот. Тоа е регуларна шанса за фер и демократски избори, каде што собствената волја или слободната волја ќе биде изразена. Ако се оди на нерегуларни избори, тие може да бидат непризнаени од Никола Груевски. Имајте го тоа во предвид. Опозицијата во моментот е убедена, ако оди на избори, ќе победи и ќе ја добија поддршката. Но, тие избори може да бидат непризнаени и од Никола Груевски и Али Ахмети, како представници на власта. Зошто? Заради тоа што нема услови за регуларни фери демократски избори. Едноставно е одговорот. Дали може да се свика парламентот? Да, може да се свика парламентот во секој момент. И го давам решението, овде јавно и пред камерите и пред сите. Најмалку 5 члена на ДИК, може и 6, може и 7, може и 9. Да поднесат писмо иницијатива до Трајко Велјановски и да го информират дека услови за регуларни избори со прочитен избирачки список нема. При тоа да побарат да се промени изборниот законник во неколку работи, за да избори кога ќе се одржат бидат прво легални, а после легитимни. Да се воедначат изборните единици 6, 3 и 4, да се промени изборниот законник за давање на можност за јавната објава на целиот избирачки список, а не само секој поединечно да се провери, оти во изборниот законник правото на граѓаните е да се провери себе си и другите. А тоа право сега во јавниот увид му е ускратено. Да се даде можност или алатка на ДИК да бриши оние што по закон не смеат да бидат на избирачкиот список. А такви се повеќе од 40.000 граѓани. Тие треба да бидат избришени. Тоа не се фантоми, тоа не се фиктивни гласачи. Тоа се гласачи кои што по закон не треба да бидат на избирачкиот список. Повеќе од 167.000 треба да се пренесат во вториот дел, со астерикс или звездичка, тоа се утврдени граѓани од вкупно 330.000, сомнителни кои што беа консензуално утврдени, дека повеќе од 3 месеци се надвор од државата.
Ти имат право на глас и треба да бидат во вториот дел на избирачкиот список. Зошто? На тој начин се анулира можноста за нови изборни кражби. И тоа ја гарантира регуларноста на изборите. Медиумите исто така се значаен дел кој што мора да се решат и разделување на партијата од државата. Значи, не помалку од 5 члена не мора да дават оставка. Не мора да дават оставка па да влеземе во нов лавиринт на избор на нови членови на ДИК. 5 члена писмо до Трајко Велјановски дека нема услови за регуларни фери демократски избори заради тоа што не е прочитен избирачкиот список и заради тоа предлагаат измени на тој член од изборниот законник, еве иницијативата да се свика парламентот. Ако ДИК не постои, ако не постои барем мнозинството на ДИК, што е решението во Македонија? Парламентот мора да се свика. Така да парламентот мора и треба да се свика. Проблемот за излез од кризата во овој моментум во кој што разговараме е тоа што Никола Груевски власта не сака да се откаже од аболицијата. Јас сум лидер на опозицијата и ово кажувам пред камерите и пред сите. Решенија постојат, понудени се многу често од експертите во Македонија, еве и ние ги нудиме на разговорите со представниците на дипломатскиот кор. Едно од решенијата беше кажано и овде, тој што го дал неуставниот и незаконскиот акт да го поништи. Втората работа е се повика на член 265, 267 и 269 од Законот за управна постапка. Акти кои што се издадени и се утврдени како незаконски, истиот орган што ги издава, тоа е инокосен орган, може да ги поништи. Трето решение, да се свика парламентот и таму во парламентот законодавна правна комисија да утврди автентично мислење дека член 11 не постои. Пленарна седница го носи тоа автентично мислење, се доставува до сите судови, државно обвинителство, специјално јавно обвинителство, не ни треба Ѓорги Иванов. Укината е аболицијата. И третата работа е закон во собранието, кој што ќе вметне нов член, со кој што ќе укине аболицијата, односно ќе му даде шанса, како што вика Иванов, барам законска шанса да го поништам, има начин како да се поништи аболицијата. Прашањето е што Груевски не сака да се поништи аболицијата за него и за неговите, заради тоа што аболиција во моментот правно, формално, правосилна има за Груевски и владеачката гарнитура. За Зоран Заев, за Зоран Верушевски нема аболиција. Зошто? Не е правосилна. Ја обжаливме пред апелација и тргнавме до Страсбур. Нивната аболиција е правосилна. Тие трите дена не ги искористија на право на жалба. Почекаа мудро молчејки да стане правосилна. И се преговара и разговара за како да се укине аболицијата на власта и представниците на власта. Представниците на опозицијата ќе ја укинат или на апелација или во Страсбур. Каде што ќе биде прв пат преседан, некој да е помилуван од човек кој што представува председател на државата, а помилуваниот да се бори до Страсбур, да му биде укинето помилувањето, за да добие шанса за правично судење и преку суд да ја докаже својата невиност. Од тука, тие се моментите како се решава кризата. Кога ќе биде укината аболицијата или потврден начинот на укинување на аболицијата? Свикам парламентот, сум спремен во било кој формат да разговарам како председател на најголемата опозиционна партија за добрата иднина на Македонија. Отворено е се. Во моментот СДСМ стои зад ставовите, зад граѓаните. Истите ставови кои што тие ги презентират, ние стоиме и се согласуваме со нив. Секако имаме и свои размислувања и свои видувања. Во моментот нашиот став е да се врати пржи на договорот. Зошто? Заради тоа што реформска влада, експертска влада, влада за национален спас, може би и треба, и оставаме отворени врати. Но нашиот став е пржи на договорот. Зошто не велиме други формати? Не веруваме дека Никола Груевски ќе направи реформи во правосудството, оти полесно ќе оди во затвор, отколку да ги направи реформите во правосудството. А преку тоа пак ќе ја мачи Македонија. Не веруваме дека Никола Груевски, кој што има 52 мандати во парламентот, има не на законски начин избрани, но има, тоа е Никола Груевски, дури и преку експертска влада ги има 52 мандати, и затоа оставаме само простор отворен и за реформска влада, национален спас, експертска влада или било каква, но под услов да се знае програма, рокови, одлуки, до кога? До изборите и што останува после изборите. При тоа, реформите за избори мора приоритетно да се направат. Оти само изборите дават
конечен легитимитет. Директно преку граѓаните, и повтарам, избори регуларни, фери демократски. Конечен легитимитет за крупните конечни реформи во Македонија. Ова разноликост што се јава во Македонија, ова широчина на бои различности што се случуваат во државата, е голема вредност, но и сериозна одговорност. Сите нас кои што учествуваме во овој процес треба да знаеме дека иако трае, е здраво за општеството. Тие граѓани што ги гледаме надвор по улиците ќе се ја чуваат Македонија од секоја наредна власт која што ќе биде избрана од граѓаните. А притоа нашата одговорност како политичари, представуваме политички партии или движења со политички аспирации, мора да биде пресериозна. После 25 години се најавува ново време во Македонија. Гарант за тоа ново време е процесот кој што го отворивме и во кој што учествуваме сите. Овој процес е сериозен гарант. Колку побрзо бидеме подготвени да го зграпчиме новото време, време на транспарентност, одговорност, отчетност, граѓаните вклучени внатре, во одлуките, комплетно честно поставување во процесот пред кој што сме исправени, толку и ќе добиеме вредност од граѓаните на изборите, ние како политичари и нашите политички партии. Така да, моето очекување е дека избори на 5 јуни нема, аболицијата мора да се укине и од тоа нема мрдање, а сите други дилеми треба се стават на маса. Датум за избори не треба да фиксираме од самиот старт. И никогаш досега во процесот како представник на опозицијата во преговарачкиот процес не сум бил поборник за датум. Зошто? Заради тоа што не верувам во режимските институции контролирани од власт дека ќе ги исполнат условите. Само заради тоа. Но истовремено не ставајќи датум треба да знаете дека датум кога нема, тоа е април 2018. Уште две години спремни сме за ова топло ладно. Може би условен датум е решение. Не сме дошле за тоа, вака поставам прашање. Условен датум. Ако е 2 октомври датумот за избори, тој ќе биде и ќе се случи, ако до крајот на јуни се прочисти избирачкиот список, се регулират медиумите и се разграничи партија, држава. Ако се одложи за 15 дена, 15 дена се одложува датумот. Ако се одложи за месец дена, месец дена се одложува датумот. Условен датум. Јавно ја отварам дебатата, не сме дошле на разговори со представниците на меѓународната заедница да сообщуваме датуми или разговараме за одредени формати на влада. И уште една сакам, заради тоа што сум овде единствен представник на оние што разговараат, меѓународната заедница. До ден денеска, учествувајќи во овој процес, нема направено ни тронка повеќе од тоа што Уставот и Законот и меѓународните документи го дозволуваат во Република Македонија и надвор од нашата покана како представници на четирите политички партии да влезат и да учествуваат во овој процес како пријатели на Македонија. Да нема дилема по овие прашања.